Майстор Менде! Отбитал, ако е била тако кел. Доктор Дурек се вскрая с цената манци на Роу! 17 царе! Откай от толкова коп? Вие чека да стиста да ги почне епизодите! Откай толкова пари имате за 17 месеци? Ще правите ненормално имаме. Туристички водиш човек от Мисърбава. А, да, добре. Арен дечко. Супер, мореше да запакува нубо, са кеси за златници. Кои рече дека сите трилери мора да имат лоша музика по мисто чисто? Мислам дека единствено нещо ще бъде добре. Освен Банда и Намко и Ubisoft. Тебе, значи, защо за Ubisoft говориш дека имат сега гледи сега? Ома хейташ, бе, я не те разбирам сега. Не ми е ясно, бе. Какво бе не ти е? Намко Бандай, защо не ги интересира маркетинг, имат лоша музика от ремерите. Може и едни други да се французи. Не се серчи, а? Ми не се серчи. За четка, за за ви, море. Кой го сакова, море? Абе, а... Дали го гледате? Устваря ги опуштим епизодо. Ай, паците му, разпали. Еднаш никой ме праша дали го имам гледа трилерот? Не, да. Нема връзка, трилер. В улица ме станува луѓе, дали го гледаше Battlefield трилерот? Оти бе, шо се падал толкова на трилерот? Пошто да се надема дека, да е добър. Ако 40% трилеров играта... Да, стварно така. Ќе видам дека многу добра игра, чече. Добра фин да им направя. Код ида цело време напред со годините, а овие викаат чекам оце рестарт на франшизата Dan Battlefield Cats. И тоа руморот дека е некоја алтернативна историја, беше сквошт, екшуал историја, со екшуал ствари, значи постоело некаде типче во Прва светска војна, фулплейт со флеймтровер и со граната што истовремено буздор. Лажга. Не ми се вере. Ей, не ми се вере. Не ли ми е момче? Не стига да бъде фраер на Шкотот, командантот на Нормандија што се спушта со броца у рука. Врнат, германци ве пукаат. Ако е, он има загинато при првото спуштање. Обиеси да се пушки од напред, брат, со броца. И да ги сече. Имало му дали. Не, разбираш. Кога ги, не ли, кога добиваат најголеми почести, им даваат онакви саблји, разбираш. Му се потрошили куршумите и нема што добро и загинал. Не би ли малку симптоматично то, оти... Не ли на Джон Ромеро идејата на играта беше идеш напред, назад, менуваш епохи, кони, истото. Кони измешано со тенко и измешано со флентровери, да. На Джон Ромеро ше го откаже Kickstarter? Да. Ама не, приказнава, нема врска с играта. Сега работата мислам дека е многу, многу јако дека почнува да комбинират се. Ама што може да створи да прават? Добро е да се вратат назад, пошо никад тие игри не биле спейс шутери. Спейс шутери имаш колку сакаш, сајфай шутери. Освен најновата Call of Duty. Знаеш ли биде спейс шутер? Најновата Call of Duty знаеме зашо ќе се продава, човече. Најновата Call of Duty ќе се продава само ради тоа што ќе иде у комбинација со ремастер верзија. Имаш гледа на гирчето, не можеш да го најдеш бебе не сега да јади, се налажиш кога му носат Call of Duty Infinity Wars или како и да се вика. Во момент трега да лажиш, оп, влево е четворката, на брзинка има. Сръбија джудалото, разбираш. Дали го гледате трейлерот, вика Activision Reaction about the new Battlefield 1 трейлер. Со офис, сцената како трчаат, прават fire drill во офис. А, да. И почиња алармов, јо, ајде ме, групирайте се, не е ништо страшно, не е ништо страшно. А Стив е направен Activision, деве. Но има рок, и почиња да се маваат едни и други.
ништо, ништо, вика, не е, ништо, не е, на крај, аааа, паднат и свите, everyone for himself, и трчаат на сите страни, да живеш. Не, бе, кој сме, кај браќи е назад и историја, и прва светска војна, и тако даје, тоа на браќи е назад. Скаде горе, море, дечко, ти таму, пусти малко да горе да го видат ово, Лјугево, колку бо изгледа ово. Ова е, X99, 2011-23. Злато со заебанци, со сребро, со... Види, мада, знаеш како викаат, ние злато све што сија. Мислам, тоа е... Тоа е стара познато. Аз техник имаше румор липнат некаков, пак околу Nintendo NX, пошто се сите мораме за тоа да правиме муаве. Нема врска дека 4 како конзоли ти скачат. Море, преку таквото тоа за NX-от. Во Microsoft и од Xbox, дека... ќе бил на кертич системот. Што не е толку лоша варијанта, со оглед на тоа дека више картриджите собираат колку сакаш појке. Еве ти, за картриджите е хубаве. Значи, види, шо има врска на што е? Како шо има врска на што е? Чекай малко, стој. Значи, прво, седиња не можат да продадат, пошто нема што да ги купуваш, ставаш картичка да е, си симени играта пред да релиз, 12.01, ја взимаш, така? Добро е да, Digital Purchase PSN. Кој при здрав разум, зашто? Не, не, не. Би правил кретич. Ја исто така некјам, а има други луѓе што знам од малите, ламо кај мене... Што скапе рамот, па не можеме да овакво? Не, не, хард копи е многу појако... Многу пово. Многу пово. Но јас мислам дека ќе видат и двете работи. Види, они знаат дека медиум како медиум појаке и појаке умира, така? Кога веќе умира, оти да го правиме на Blu-ray или на DVD, ќе го направиме ради фора на кетриджи, а сите ќе ги си минјат работите. Не можеш да зираш цела конзола на... Ама оти шо ке ги... Море човек, оти сите работи ке се си минјат секако, ако некој толку сака, нека земи кетридж, шо има врска тоа? Но ти сега ќе ми кажеш, ќе ставиш дупка отгоре на конзолата, ако ќе ќе може да се сака? Не, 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 оти да ставиш... Ке бидат брат нешто како форма на USB, нешто такво ситно фраерско... Значи ќе бидат на бивовци? Море, не ми се верат. Така, ќе бидат на биво? Море, човек. Тоа не е кетридж, тоа не е NFC, нешто DLC... Оти... Дека другите конзоли им беа кузни некаков дизајн на Nintendo, па сега ова да не ставите случајно е дупка за кертеж. И оти не мора да е отгоре, може да од позади како што беше за Commodore 64 и шо беа такви. Ги знаеш ти? Мослиш што вратеше го помодам. Ајде, уште една работа да кажеме за Nintendo, пошто ако продолжиме да збориме ќе ни ја земат епизодата и после тоа нема да можеме да правиме нешто на YouTube. Искочија серија на патики Advance, кој што се... Advance, демек од надвор. Демек инспирирани од Nintendo. Добра, колабо, види, Ванс прави колабо, брат, со милиарда поп-кулчер моменти, као, не знам, Винни да Пул, Лего, да видиш, така да, да, имаме еден другар ги има. Иначе, Ванс лави 50 години од постоењето на нивната фирма и прават 40 години скейтпатики. И многу ми е драго, што таква добра компанија прави колабо со Nintendo, имаат Super Mario, имаат Zelda патики. Значи тоа е онака must have. Да, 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 да. Убаво рече преска Томе која правевме муавет, Најлошото нешто е што, у принцип, најдобриот дизајн на патики тие со линијата со Super Mario што се куцките, се најнеудобните патики ever произведени од Vans и тие најверојатно нема никад да се купат, али Zelda-та, ја имам. Не се пржи на чикс. Не го слушаш, не се ни. Имам другар, кога беше тоа попусто во Рамстор, но он носи 45-ка, купи патеки 43-ка. Оти биле ефтини и добри. И што ако се неудобни? Што да не ги вратиш ако ти ги дадат? Не го лишат фа за мода, брат. Ами што? Ќе трпиш. Windows ќе биде бесплатен до 29 јули. Така да она free upgrade, upgrade now и тако даље. Или со сила ќе ви го апгрейдат. Ке постои само што ќе треба да платите. $119 ќе биде цената, што значи 119 евра најверојатно за европски пазар. Така да во моментот сега ви искача тоа апгрейдер Windows она одма. Клак. Затоа што од тој момент понатака најверојатно сите апдейти што ќе бидат за Windows, тоа каже оние официјално сите апдейти. Па шараште ќе бидат без пари. Така да $119 е цената на целиот пакет заедно со Anniversary, со не знам шо. Најверојатно цената на Windows ќе се биде иста како до сега, тамо колку беше, 4000 денари, 70-80 евра. Плюс ако сакаш нели да
купиш сите можни плагини, плеери, медии и ова, онак ќе биде $119, али како и да е, секоја чест за Microsoft, што прв пат у нивната халапљива историја направија нешто за без пари да даат. Или таа поевтината варијанта ќе ти собира толку многу податоци од компјутерот кој што ги имаш ти, што ќе се исплати 10 кратно, дека ти ја шибере за 60. Што сакаат нека взимаат. Не сме пилоти од Сомалија и не сме членови на ИСИС. Много е јако кога правиш и тимовето со 4790K процесор дома, а голо од лаптопите со Core 2 кашлаат заради тоа што Кортана ги гледа што прават преку камера. Супер! А мора на сите платформи да биде тој Windows. Не е така во. Не е така. Оти да вакви, оти вакви параноични, параноични работи, да ме странци нас, толку сакат нас да не гледат. Кој што треба? Зашо? Па што те снимат само на човек. Оре, на серија. Што нека снимаме. Е па уште на Chrome tab ќе отвориш и нема да можеш YouTube да гледаш, а важно е Windows ќе се собира таму информација за тебе. Зајмено кога те снимаат. Зелда патики, вини да пу маички. Ама е добро брат, и после рекламите што ти искачаат на Google цело време се тоа што ти интересира. Тоа сега ти кажам, кога веќе треба нешто да ме труе, нек ме труе тоа што сакам да му се не види. Црнци неќам. Оти, оти да ми даат црнци да гледам. CEO-то на GameStop најавува нов бранд на конзоли. Нова дигресија само. Море, сте видели вакво плоча со RAM од двете страни? Абсолютно е со RAM од двете страни. Зашто? Ја прв пат гледам ова тоа. Затоа што е X верзија, сите X верзии на плочи. Така? Да. Види, кај мене доаѓаат обично луѓе со појдно. Ова поддржува up to 64 гига. Видеш, ово овде е рамот и ово овде е рамот. И се тоа си викам, ако земавме ние голем кулер, и се обично нели, ако се високо хај блок рамоите, хај профил рамоите, кога ќе стаиш тука, тоа се странски изрази. Ние кај нас викаме блок, пошто тоа се вика ладња, хладња, блок. Ладни. А чекај момче, а што за кога прашам, работи Dual Channel на пример ако се двата овде, а двата таму? Апсолутно, треба да се само листа боја. Се само листа боја. Дај ми го море процесор, еве. Подај му го. Де процесор, него фаќа не ова шо? Процесор. Знаете дека нова генерација на процесори, тоест 2011-2003 и 1157 сокетот. Тоа значи овој сокет што го пристиме ние и тој што после ќе го спомнеме. Море. Тоа е без кулер, ама ќе збориме за тоа после. Шо кажавме за CEO-то на GameStop? Вика ќе има нов бранд на конзоли. Да. Шо он да вика, ние викаме. Живете, ние ќе бидеме маркет лидери уште долго време, нови конзоли се крчкаат. Дали сакал да каже дека искача PlayStation 4 Neo и Xbox One мистер, како се викаше? Ој, Смит? GTX 80. Да, нешто. Сваѓаш, не знам. Ама поентата е дека у наредните 7 години они викаат дека тенденцијата на конзоли и продавање ќе биде многу пожестока и се шпекулира дека има уште еден голем играч у индустријава што сака да влезе на војнава со конзоли. Apple више неколку пати демантира дека прават нова конзола, а цело време фаќаат проекти такви чудни, шейди. Направи места и тоа за... и патенти цело време да, за цело... момент за ова да. Зона. Така е морето на строката. Епо, кој што имаат најзатворениот PC систем да направат конзола. Зашто што? Не знам. Што? Не знам како да се радува. Оти што да ме си викаат, остај нека се взимаат они парни, не треба таму да е. Море, остај тоа. Не, значи, види, они имаат работи кој што долго време ги прават многу добро. Има феноменална дигитална продавница за музика и феноменална дигитална продавница за книги и за апликации. И за све, и телевизија има, шо? Стриминг да, телевизија. Ама таргет група секогаш била професионалци и entry level корисници. Парите се немало други, море. Немало никогаш гейминг нешто, зашто би го правили? Ама нема врска, нема ле, али викаат, слуша, бачко. Сме да умре Стив Джобс и се може да направи све што сака. Најмногу пари у свет генерира гейминг индустрија. Не треба Apple да е морон, да не влезе у трката со овие кога има, ако ништо друго, бар конзолата најболја на дизајн ќе ви изгледа. Че тоа 100%. Види, значи, коцка од алуминиум. Не знам дали се сеќавате. Супер ќе изгледа. Дали се сеќавате ви на тоа? Оти море, што им фали на котките алуминиумски, такви се дизајнерски со рабови со свето. Дали ви текнува параноијата што ги фати Sony и Microsoft кога се дозна Apple нарача не знам колку илјадници, 200-300 илјади, 500 илјади дисплеј тачскринови. Ова беше пред излез iPad. Да. И они малце им сврзна како на тоа, мислејќи дека ќе направат нешто како Wii U. Nintendo Wii U, да. Осте. Ама испадне дека овие удрија на друго место. Јас мислам дека Apple ќе направат конзола. Ова ја ви го тврдам.
Ако не да дойдеш на Белотако, ќе да ме путниш во лице. Не, дека си им влезен у глава на Apple, си им влезен у глава, ще стара не верувам дека ќе направят рикаш на твојот умерен телефон, ќе е най-лошиот телефон во 2016 година во моментот. Море. Море, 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 море. Најлошиот. Море, ова хейтерија, море, ќе ни изаде джигером и го изаде, море. Не, види. Не, нормално, не, не. Телефонот како телефон е промашај, ама дека дизајнот му е најдобар педер, тука не може ништо да зле. Тоа е факт. Абе, ево, значи, iPhone 5, KTC 10, зоми после. Во моментот сите викаат дека најдобар лежи во рака. Не се продава. Види, и други работи добро лежат во рака, па не ги фаќа себе. Ај, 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 скаш. Ој, што сте вие млади. Кој процесор го стави? Процесорот што го ставивме, еве го тука е кутијата. Леве, вака е. Вака изгледа процесор, пуштија дечко одгоре. 5820K е тоа. Тоа е на 2011 сокет, ама V3, да знаете. Значи не е обична 2011. 6-core, 15 MB кеш, ова е professional grade. Тоест екстрим ентузијаст лево процесор, што е многу добро за рендерирање видео. Договор 3 трилер. Те молам па. Ама пушти појако музиката море. Нека гори. Сега, луѓето што си ги уништија сите нови франшизи да ја спасат Донавгород. Која франшиза ја уништија, не разбирам. Која ако не сега, ќе влезе уште повали ми гомна море, се вика тоа, не? Шо уништија, не разбирам. Не, зборам да ја спасат Донавгород. Зашо да ја спасат, не разбирам. Донавгород, Кеци 2 има продадено повише копија од Warcraft. Да, не, беше едно од редките IP-а кои што се продаде, кога тие чу се распадат. Да не ги купија. Франшизата ќе останеше... Ке купеше некој друг, нема везе своје. Мислиш? 100%. Дали виде ти твитот на Games Workshop дента која излезе трейлера? Нечто. Ајде, вика со среќа нека е, многу добра игра, ово, она, све, за многу години да се кердосават младенците и едва и чекаме да ви ги земеме парите од Royal Games. Games Workshop имаше твитот. Види, после Warcraft, после Warcraft 100% не е многу бед. Значи да пропуштиш таква шанса, нека се... In retrospect. Значи, Warcraft е многу по-добра игра од Dawn of War, али Dawn of War има многу повише продадено. Само што го кажете. Тоа е супер. Добрата работа е што многу е dark. Значи, срш мала 40K што треба да биде, разбираш? Абе, и у кецот и во двојката Dawn of War би беше погоден универзум от Етен. Мислам, ја не ги сакам Blood Ravens толку многу, ако више правиме многу во детали, ама тука прв пат се гледа како... Сите како раси се исплашени од нешто големо кој што доаѓа, обично така е таква ситуацијата. Знаеш, ова беше многу добро исто, исто е многу добро дека сега сите ова нема врска со Dawn of War 2, ама има врска со Warhammer. Warhammer Total War добива мод на Steam. Опции за модови. Опции за модови на Steam. И сега ќе може да модираат и кој знае што ќе се деси со играта. Ќе посарат уште поиќе. Не, кој знае колку добра ќе направат. Значи ќе направат. Море, овие видео не може. 3000 у Warhammer Fantasy игрицата што ќе извади. Слушај, видео они не може да направат играта, викаат барем имаме добра франшиза. Да им дајме на луѓе онек се поиграат малку. Не, ја многу верба имам дека и една и друга во игра со Warhammer ќе бидат многу добри. Апсолутно. Онака многу добри. Значи, после серија од 15 на 20 игри кои што намерно не ги спомнав во емисија затоа што беа ужасни. Под капата на Warhammer 40000 и Warhammer Fantasy, конечно се појавува 12 игри кои што ќе бидат добри. Море. Не, ти текнали море кога татко ти ни купуваше игрите оние од Србија тоа, кога ни прекаше клучеви за Warhammer.
Чуба беше срани игра, му возиво и на море. А во Warhammer е модове, знаеш дека има сега пиратски сервер? Сервер? Да, не е го угасија, има да е угасија овона. И сега направи пиратски сервер, брат, има луѓе играат. Тоа да дува. На Twitch, на Twitch има брат стримери што стримаат онака фул, разбираш. Шо има? Значи имаме денеска специална, специална игра за която ще трябва да, да правим море. Паци, аз ви казвам да пускаш трейлер и се враќаме со специален гостин за много кратко. Доктор, Дане, ой, пацка, дечко, пушти тоа ако сакаш, како се вика чупата? Чупата? Ако сакаш, де пушти како се вика чупата, море. Не може, не му работа. О, море, ајго. Е, пушти да видам, добро. О, значи, стана збор за игра, што се вика Sea Hero Quest. О, играта е спонзорирана, односно иницирана од телеком групацијата Светска, значи. И за многу среќа, ќе го да кажам вака, многу мене ми доаѓа преубо ми е вака, пренајубо. Не пречудно, пренајубо. Оти главната идеја за играта доаѓа точно од центарот на светот, според Google и според Цител од Македонија. Значи, идејата е тукашна, така е, и они потоа ја взимаат играта и ја прават на светски рамки. Станува игра која што собира информации и помага во истражувањето за деменција. До нас е доктор Катерина Карамфиловик, она е психолог, невропсихолог, ако треба и психијатар. Мислам. По потреба. Како иде сега тоа, разбираш? Драга Като, како си ти? Добре, како ми си мен да ти? Одлично сме ми да ти кажам право вака, тука малце, не најде растуди, нема знаеш како сега. Тоа е тоа. Си работите. Ново компјутер ќе мораме да го скердосаме така целото. Си кердосаат. Да. Значи, ми кажете нешто и вие што се ја само да зборам. Ти избрат, не можеме да зборам да дадем. Ајде, извини. Аз тако сум народен, знам да, за народот. За народот, народен човек. Народот ке одлучи. Па си пушти малци гейм. Каде ти, точно што работиш во моментот? Невропсихолог на клиника за неврологија, баш на оваа тема на кој што беше трейлерот. Значи, претежно работам со луѓе со деменција. Така да, јас вршам невропсихолошки тестирања. Рачно ги вршија тоа, со хартија, со така? Да. Са ги дигитализирам, море. На хартија, писмено, да. Да објаснам сега малце? Да, шо е онака од прилика... Дај објасни, јебе, мене, јас вака мислам дека деменција е како болест нешто. Како опасно, дај нешто така да ми објасниш. Не е болест, туку е состојба која настанува како резултат на мозочни заболувања или удари и предизвикува когнитивно, тоа е сопаѓање на когнитивни функции. Уф, ја реко косата ќе речем. Малце ме испашива. Немаш ти га или? Добре, не ти паднала веќе. Значи, под когнитивни функции се подразбираат сите ментални функции, значи што не водат ни секојдневниот живот, како памтење, решавање на проблеми, визуоспацијални способности или снојање во простор, говорно-јазичните способности. Значи, сите тие функции ние ги испитуваме, кои што се меѓусебно поврзано и со кои што се водиме низ живота. Значи, буквално, за да го мрднеме ова, се уклучуваат... Тоа е паста за процесорите. Сите, да, паста, сите тие функции. Е, кога ќе настане деменција, почнуваат овие функции да опаѓаат, малте не некогаш и се губат скроз кај многу дементни луѓе. Јас, мојата работа на клиниката за неврологија е да утврдам дали има опаѓање, до кој степен е тоа опаѓање, на кои точно функции. А чекай, извини, каде,
деменција рече дека се одразува нели кај сите овие функции што се не знам снојење простор, mm-hmm. да ти текне како се вика пастава за не знам за процесори така на така. Можеш се случува само една од тие или сите се одеднаш се манифестираат, мислам. Не, зависи нели кај каква тип каков тип на деменција, бидејќи секоја болест предизвикува различен тип на деменција. Сакај некој деменција прво од рана памтење, кај некој па на визуоспацијалните способности. На основа простор. На основа ја. А тоа на пример мене е кој ќе видиме стар човек и повести кажуваат се изгубил, не можел да се снае да да стигне до дома. Като други се тие проблеми, море ние ги знаеме, тоа се вика цугање. А добро, кажи ми вака, например, кога ќе речам ја, како се викаше оно, оно, и вака не ми такви, а сум сакал да кажам, кваката. Тоа спаја во говор на јазични способи. Море не ме, море не ме плаши. Не да плаша. О, не јар море. Пошо, мозочни заболување обично се ке постари луѓе, нели со старост тоа ги ја твориме. Или Алцхаймер... Не мора така, да значи, мора Алцхаймер да значи, така... може да се јави на порана возраст, значи така... има Алцхаймер со ран почеток околу 65 години, значи така... не мора да значи... Ама бе, тоа имаме кај... се толку ние море да тоа. Не мора да значи дека се јава само кај постари луѓе. Така, така, така. А ова истражување на играва, во принцип, они мерат во зависност од тоа како ти се снаоѓаш, со, нели, навигираш приказната во играта е како... татко кој е заболен веќе од деменција и син му сака да ги рекреираат сите мемории, сите дешевки што им се случувале низ нивните патувања. Но од и... приказната на таткото, да, синот сега ја рекреира и му носи на, албум, на старио така, слики од така. Сите работи. А, много е најважно што е за игра. Едек, сите вие што не гледате сега, спуштете ја играто веднаш. Со само 2 минути играње на ова игра, на научниците во светот им правите, им давате податоци како да, си, да, како да истражувале 5 години. 5 сати. 5 сати, да, пардон. Со 2 минути 5 сати. Ако изиграте целата игра, тоа е многу како да се 5-6 години информации. Тоа е битно. Предпоставувам дека они црпат некои информации во зависност од како се наоѓаат луѓето во просторот, после тоа ги процесираат на клауд и после тоа ги анализираат и така натаму и така натаму. Да, што е многу битно. Ова игра би помогнала најбитно кај деменцијата на време да се фати, значи на времено диагностицирање. Ова нас многу би ни помогнало во нашата професија, бидејќи ако се фати малце покасно, веќе човекот отиде, пошто за деменција се уште не постои лек. А може да се спречи на пример докај што е стигнато со некои лекови, со некои чинија со биобил, да, знам да. Има едно такво за заборување. Може да се забави прогресот. Али навременото диагностицирање е најбитно, што оваа игра секако многу би помогнала доколку дава некои податоци, нас многу би не било од значење. Дали имаш каде чуено за Dynamic Difficulty Adjustment? Не. Тоа се вика, веројатно, јас исто имав таков Dynamic Difficulty Adjustment во друштво со женски. Секогаш така ми беше тешко да се аджастирам, нешколку ми беше онака... Проблем. Проблем. Трема имав, знаеш, јас ако испрљам ќе кажам здраво, менде и она и така мене малце ми се спуташ вика да ја скопија. Значи апел до сите, го имате линкот, пацка. Пушти го онај линк што ти го дадов. Не е тој, него има еден краток што е go.gl. Го има на чатот и го пушти преска. Добро, после пак ќе го пуштиме. Тоа е линкот што треба, значи играта има за iOS и за Android. Играте ја во што поголем број, играта има многу висока оценка, јас вчера ја симнав, ја давав на тоа копиле дома да поиграм, малку се занесе тоа, да сум сватил во шлака, но тоа не е сега за тука, за предкамери. Па после жена ти не зеја фаза. Од една страна, да. Знаеш, е многу јако е дека прават нешто што им помага на луѓе као, као катен или професионалци у таа професија, ама не го прават идиотски, него играта стварно има многу добар апил. Прво, графички е многу добро направена, второ е многу интересна за играње. И тоа што ти го правиш у ствари за доброто на општото човештво, ти е у секој случај и забавно, пошто квалитетот, продукцијскиот квалитет на играта е многу висок. Шо би рекоме... така, вака се прави генификација на нешто кое што е корисно за изражување. Шо би рекоме што седи оде, тој другиот, како стига, тој Горас. Горас. Шо, тоа се вика... на so many levels добри работи
добро чудни работи се случуваат. И играте, види, во светов има неколку билиони сати дневно се играат на игри. Кога веќе се играат, оти тие луѓе по 2 минути да потрошат за доброто, за нешто да, да, мислам дека многу би било добро кога би можеле и од другиве нормални ви игри да вадат таква дата и што вика горас неколку милиарди сати дневно се трошат на гейминг, ако тоа помогне за некакво си истражување, како на пример, како се вика тоа мрзливо око, значи, што веќе многу лесно го решава да преку играње на игри бе, и така натака, не се шетаат више со фластери, децава и со наочери и со едно толку затворено. Не, тоа они мора да имаат исти такви некои некои да, начини, ама сепак тоа многу и тоа е докажано, значи од пред неколку месеци се докаже истото дека значи научно дека играњето игри подобрува брзина на размислување, рефлекси, начин на комуникација и докажано е дека страстните геймери многу побрзо влегуваат во било кој тип на околности отколку наркоманите на пример или на народњаците, има секакви, да. Затоа зборам дека тоа дека и геймингот е баварога, тоа е веќе мината работа, тоа е официјално по декрет со сите нише ни се докаже дека е така. Свака чест за Телеком, стварно мислам. Свака чест за Телеком и многу сум среќен од оваа игра од Македонија, човече, седнале наши деца, наши, мој, јас, ја го знам едниот баба мој од Нижополе. Е, он го знам, он, значи вака, дојде ми вика, тичко менде, јас и тимот направивме идеја и излезе нашата идеја. Многу сум среќен. Кате другарке, фала ти многу. Фала да за Кате. Ако ти треба, чекай, седи. Еми сега во чест на Кате, би сакале да дадеме еден гивавај од Cineplex. Ве молам, почнете да спамирате Cineplex со големи букви, правиме 2 минутна пауза и се враќаме назад со конфигурациите за сиромашни и за богати и се разбира да објасниме оти ова тука што го правиме и како е што е. Ајде. Многу паста стаја. Таман е, големе процесор. Не. Ова се останати пасти од претходно. Ова е паст. Ова се останати пасти од претходно. Паци, пушти од горе да видат како не се става паста. Е, вака. Вака не се става. Не. Вака не се става паста. Значи, вака, глед. Ва една работа имам да кажам. Менде е доктор примариус за склапање компјутери. Значи, морам да кажам. Ова може вака на времето сте го правиле. Доктор Примариус. Мене до сега... По клин кутиште, од кутиштето на Горас дома, нема направено никој. Значи, Лајнас која ги прави, ние добро ги прави за 100.000 евра, кур го боли, ги прави тука негде сте, знаеш? Не е као тебе, ама... Близко е. Паци, ајде да роламе Cineplex. 3x2. Джокотс 3. Subscriber и фоловер. Што? Ао, Джоко CP3, ова е одамна, имаме уште еднаш кај мислам дека го има извлечено, ова е наместено. Али добро, јас сум среќен пошто оди кај наш човек. Вода Димитровски, пак исто, прошлата епизода, мед се вере. Браво, браво. Овиот коце се враќа. Се враќа. Имаме нов коце. И уште еднаш Димитровски. Некосбет. Зачистите луѓе добивате цело време, тоа е тоа, дечки, што да ви кажам. Ти си гледате капетанот од Америка. Капетанот од Америка. Капетанот од Америка. Како главна тема денеска имаме две работи. Едната работа е конфигурации кои што ги планиравме да ги правиме веќе недели уназад и во моментот со клизач Nvidia ни улета и целиот план ни го преврат. Ни го пукнавте куро, се вика тоа, со дај ми конфигурација до 600 евра, дај ми конфигурација до 300 евра, дај ми конфигурација до 500 евра. Бај попкава диман да направиме рихеш, т.е. рифреш на тоа што лани го направиме како конфигурација. Денес имаме за вас две конфигурации. Една конфигурација која што кошта некаде околу 600 евра, 36.000 денари, поточно, од прилика горе-долу сега тука е ставено, со која што во моментот ви гарантираме дека играте се што постои на планетава на High to Ultra Details 60 FPS 1080p. Добро, што плоча има? Плочата е најбезик на планетава. Единствено нешто заради што е плочата тука е за сокетот да пасува и да може да така пичка на незе. Така. Тука е скратен чошот што се вика заради тоа што
за entry level машини кои ќе се користат само за гейминг, дури јас и Боман Стојчевски ќе ги користиме машините за стримање. Имаме вакво флоча 2500 денари и работи безпрекорно. И затоа не им се пали кој ќе става многу USB на почеток. Тоа е сосема друга приказна. Значи тоа е оти тоа е најбитно, басот е најбитен. Е најслабиот i5 процесор од претходната генерација, ама со конкретна причина е стајано процесор, но процесор не менува многу во зависност од тоа колку фреймови ќе добиеш на крај. Точно. Доколку графичката картица не е премногу моќна за процесорот да биде bottleneck. Тоа море, кој е ово? Значи дека i5-ката тука во моментот на овој сокет за 10825 денари стаја само заради тоа што е quad core. А знаеме дека Dragon Age Inquisition и за негови други наслови не се пушта на dual core процесори, така да ова е actual quad core кој што може да го добиете. Картицата е најголемиот дел од оваа машина. GTX 960 4GB OC е еквивалент на картичката која што IT Bonus Stage имавме допред 770 GTX. 770 GTX. Со тоа што оваа верзија на OC која што е стајана сега тука во моментот, фабричка е овертклокувана и има перформанси за 10% побрза од 770 GTX. Што имавме ние. Така да со оваа графичка, 1080p Gaming, значи проверено. Dark Souls 3-ката на Ultra Settings работи 60 FPS flawless. Street Fighter 5-ката 60 FPS flawless. Значи имам луѓе околу мене што имаат графичка, работи безпрекорно. Две плочки пута 4 GB RAM 1600 MHz Kingston, овие се рамовите кои што се без шрауд. Значи што само нека плочка е без има. Е. Дај само ке мојам камера одгоре. Значи ова е вак, без вакви, значи овие се DDR4 и се многу фрајерски, исти да овие, само без ладу друго. Мемори вам од ово иде. Дај вам од мор. Инако ова што го ставам моментално е... Што ставаме, море, ставам дека се осмици. Осмици на што брзина се ова, море? На 2330 го што гледам ја. Да. Така е, на 2333, 8 HyperX Fury. Сидите и кои што пишувате дека ако не се, ако се брутелни јадрата дека работат игрите, не мора да значи дека ќе биде случаи со игрите кои што излегуваат понатаму. Ше правиме мове за машина која што сега ти инвестира 600 евра и ќе можеш во наредниве две години да бидеш сигурен дека се што ти искочи од технологија, играш ќе биде близко до тоа. Значи која 4 јадра actual, 8 hyper-threaded, имаш ливе тука за понатаму што ќе се дешаваат работите. Море, дай графичка да е. Toshiba hard disk, само за да има некој простор. Бобол, 500 ватно набрејање. Да море. И не треба, да, така, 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 домаќина. Со оваа конфигурација, значи со овие 600 евра кои ќе ги купите, ви гарантираме дека ќе можете да играте сега на редниве две години ствари, а хирургот те молам прати ми по-добра конфигурација за 600 евра од оваа да... Чекај да видиме хирургот ше, децава, ке ти се смеат, вика, хирургот, лажете децава, стај го ова на IT форума, ка, друже, ајде да видиме. 3, 2 и 5 е срање. Бака, да се разберем. Значи, ја морам да објаснам. Ајде, поелим. Поентата е да се направи буџет PC кој е само... Сериозно му објаснуваме, значи? Да, ја сериозно, морам. Морам, извини го раз. Значи, буџет PC кој е за играње игри. Ова PC е тестирано, бидејќи веќе неколку луѓе имаат купено овакво PC и све на него работи фес. Значи, за тие пари, нигде во градот, во Македонијата, не може да купите подобар компјутер. Ама Бобо, ако купиш AMD Fury XR620X и ја оверклокуваш, на толку мегахерци ќе добиеш повеќе перформанси. Не, Данко, затоа што драйверите ќе ми го искинат ова моје меко нежно срце од нервоза и нема да ми се исплатат 10 фрема што ќе ги добијам плюс. Втора работа, сега иде лето, куќата ќе биде толку многу топла од радеонот што нема да можеме да издржиме. Море, како се разгубивте, море, од диалогот, браво. Браво. Сакам да кажам дека идеме со втората конфигурација. Втората конфигурација е entry level DDR4 машина. Entry level во смисла на новата генерација на процесори кои што треба, кои што сега тек доаѓаат DDR4 како платформа.
со тоа што крем дела крем во оваа конфигурација е графичката, а за 75.000 денари 980 GTX е премиум. Значи i5 6600 квад, неотличената верзија на 3.3 GHz, 16 GB DDR4 на 2133 MHz. Solid-state hard disk од 120 GB само за да можете да ставите некој, тоест Windows-от е едната главна игра која ще играте во моментот на компјутерот. Еден голем hard disk за семејање на, на ствари, кој ги што од 1000 до 2000 денари, тоест до 3000 денари во зависи од тоа колку што ви се допаѓа. Значи вие можете да отидете над буџетот и да купите нешто вакво кој што е 9000 денари. Во ствари ситуацијата ги купиште дека си взимате тоа кој што ви се исплати. Која е поентата на оваа конфигурација? Со оваа конфигурација земате машина која што ќе ви возможи, ако ништо друго, да ја апгрейдувате во наредните години со хардверот кој што ќе излегува. Да земете појака и седмица на старо понатаму да ја замените и петката, за да нема никаков ботлнек со процесорот и овако, и да додадете RAM или повис поголем solid-state hard disk или така натаму. Со оваа машина ви гарантирам дека не само тоа што можете да играте абсолютно све што можете. VR Radio, море. Ова е VR Radio. Значи, ако можете да си дадете уште 6 или 7 евра да купите која било VR ствар во моментот, ако сакате да се локализирате, ја останува простор да го земете ова. И да ви кажам право, ја вака во толку години работење, никогаш во живото, никогаш не сум земал ништо послабо од седница. Так. Ама тоа, оти буџетот ни бил лично голем. Да се дети кои што викаат неотклучен процесор и така натаму, не сите имаат пријатели кои што знаат да оверклокуваат процесори, кои што знаат да го решат проблемот. Оти му решава кој е отклучен процесор дома, никогаш во живото не сум го оверклокувал. Еднаш ка пробав и толку. Еба, тие тројцата типчиња, да направим никогаш. Ајде. Данко, имаш ли дома ти ка процесор? Да. Дали ти оверклокувам? Се уште не. Горас, ти имаш ли ка процесор? Цел живот имам отклучен процесор и отклучена графичка имам. Значи, ово си ми е графичка. Никогаш во живото. Пази, имам Asusova плоча BIOS-о, ми е тут за оверклокување на копче. Да. Никогаш во живот не сум помислил. Значи, јас искрено не познавам многу луѓе, значи, може би 5-6, што оверклокуваат дома работи и што се замараат со тоа. Ја никогаш не сум го правил, ти никогаш, овој никогаш, воли ме, нели, само кога да пробаш, и не треба да се замараш со такви работи. Не, ако не знаеш треба, што правиш. Не, ако знаеш што правиш. Ако ти треба и сакаш да си го продолжи животот на процесорот, пеки, разбирам. Ама јас да го купам сега. Да купам сега и јас најаки од i7 процесор кој ќе излегува од оваа генерација. И плюс на тоа да го оверклокувам. Зашто? Мора да разберете една многу битна работа. 980-ката Ti ќе биде подобра графичка од 1070 GTX. Затоа што ја користат истата архитектура. 900-1080 GTX е веќе друга приказна. Апсолутно. Е, Данко, сега кога сте не знам што направи. Муаветот, кога сте при графичките муаветот, излегува моите графички, имаше Остин, и тамо се појави Nvidia и рече, бате, ние направихме нови графички, видете не, многу сме јаки, и се деси презентација на 1080. Интересната работа е што, според тоа што они го ветуваа, затоа што во моментот се уште нема... Ама речено сторено. Нема поделени картици за да можат некои луѓе да ги проверат да видат точно што се дешава со нив, како се дешава. За дали стварно така функционира. Поентата на мојата е дека 980-ката Ti би требало да биде многу побрза од Titanixot, што е тотално ненормална работа за картичка која кошта 6 евра. Ја да. Исто него не ми е јасно мене што направија. Значи 980-ка Matrix од Asus кошта околу 780 евра. Евра. Да. Е сега. Јасно ми е мене дека ова е чипот кој што го дадат они интегрален. Кој на тоа ќе си земе Asus, ќе си стек кастом кулери, кастом ладење, кастом цевки, кастом кейсинг и додатоци, нормално дека ќе се качи цената. Ама пак, цената е многу ефтина. Оти така, тоа ти е како сега Microsoft или PlayStation да издадат нова конзола што ќе биде поефтина од оваа сегашната. Многу е важно да не забравиме една работа. Nvidia може да ни ветуваат се што ќе ни ветуваат на нивната презентација во моментот и на крај да испадне како 970-ката кој ќе има 3.5 гига на место 4 гига RAM. Точно. Треба да бидеме екстремно резервирани додека не стигнат картичките ке луѓе кои што се разбираат. Значи не ние тројца дека, него некој кој што стварно седи и тоа му е работа во животот да се бави со хардвер и да каже точно зашто се толку ефтини картичките, дали стварно ги дава тие перформанси. Добре, ја можам да ви кажам, ама тој не биде. Знам кај ги прават тоа. Ова на пример, ова вака ќе удиш, ова се гледа дека е квалитетно. Тоа ќе биде направено така. Пуш.
Знаеш што мене ме интересира? Мене ме интересира они новата технологија ја користат само за 980. Така, 1070 ќе биде да. Исто DDR5 како сегашните. Само работа различна кога едната и другата. Паскал се двете како брзините. Аха, значи цела технологија. Така, разликата е во рамот. Рамот е многу побрз на 1080-ката. Кроз нова технологија која што овозможува ако 980-ката ти работеше на 7 гигабита во секунда, ова работи на 10. Така. Така да, ама пак ќе речам, многу е важно да видиме точно што значи тоа толку многу побрзо ти да никсот. Едните работите кои ќе ги кажа, кои што се многу интересни, а се овршило од цената и од перформансите на графичките кои ќе ги ветија, е тоа дека сега конечно ќе има физикс варијанта за аудио во игрите, така дека се пресметува звукот од каков материјал се одбива, за како стига до ушето, што е многу добро за VR. И уште една друга работа што е не спрема за VR, исто така е дека користа технологија која што нема да ги витка кревите, т.е. нема да се дешава ворпинг на крајот на екраните за да посебно во VR, него за секој око фул слика дека се рендерира од крај до крај и нема да има извиткување на кревите. Тоа е добро за мулти монитор дисплеј конфигурации или за VR. Пак ова се све работи кои што најдобро ќе ги прави 1080-ката, а повеќето од информациите за нејзе се подендија и се уште. Добро, картичките излегуваат овој месец, т.е. на крајот од овој месец, за две недели. Ја верувам дека ќе ги добиеме во Македонија до кај 10-15 години, така, у исто време. Ако ќе ги добиат 100%. Мене многу ме интересира една битна работа, Данко, што те праша пред некој ден, но не ми одговори. Јас имам Asus 970 GTX. Дали вреди да правам апгрейд на 1070? Мислам дека не. Така? Според тоа што во моментов они го кажуваат, мислам дека не. Чекам. Така. VR-от е многу битен момент тука. Само што сега тоа да го кажа. Многу зависи на каков екран ги играш. Не, никогаш нема да купам VR во животот. Во ред, значи, и нема да купиш 144 Hz монитор. Така? Оти да не бе зошто. Не, 141 Hz, 140 монитор. Значи, тоа сега ма ти кажам, доколку остануваш на тој дисплеј кој што ги имаш сега во моментов дом. 1080p. 1080p, 60 Hz, 980 да ќе биде повеќе од доволна, за да почекаш да излезе 1180 или 170 за да можеш да... Ако си на 700 генерација, тогаш абсолютно се схвати да се. А например, колку ќе биде разликата сега ако имаш 970, 770 и собереш некој денар и купиш 1080? Значи ова како? Така, тоа ќе биде онака, мислам, дали вреди да се купи, например, еве сега имам ја пари и сакам да купам 1070. 80, извини. Разликата е 100 евро. Не. А 100 евро добиеш две различни генерации на картица се тоа. Мора да видиме точно што се дешава со картица. Не, друго ме интересираше. Ама немам 144 Hz монитор, имам 1080p, Samsung. Брзина ќе добиеш само. Само ќе добиам фреймот, така нема да добиам ништо на моето PC повише. Пак ќе ти кажам. Так, целиот момент го базираме на тоа што Nvidia ни го каже. Не на тоа што се фактички бројки кои што може да ги видат луѓе кога ќе го земе он во Тексас во неговото студио да ја стави картицата, кај што е 45 степени у собата, да. И да види кога ќе биде гласна, кога ќе биде жешка, и така да. Дали, и така дали, кој ќе биде термал тротлинг, зашто функционира така и така дали. Ќе видиме. Много е важно да се почека и да се мирува. Отвори го тоа сега да го видаме, да им го покажем, отвори го. Линк от чат. Постерате? Да, постерате, пушкате. Дай да го видат горе с Тиданко, проверим. Го видовте постерот на Гоци за Uncharted? Не е лош. Одлично. Не е многу добро. Што? Одлично. Не бе го линкаш, он сам си го линкаш и сабскрайбер си. Да, сабскрайбер може да линка. Многу добар постерот, брат. Стварно. Ја не знам зашто Джуно не зема да направи една верзија, например, 2 метра. Знаеш? Не сме. Да, не сме. Да, не сме. Ама ова е фанбез, зашто фанарт сме е бајдата. Не сме, он е официален дечко. Аааа, така е, така е. Мислам, не сме. Може, ама зашто он ќе се добие оригинали? Така е, така е. И кути, и се тоа ќе се добие, и се че не знаеш тие такви нешто. Него целото која сме кај Джуно и галерија. Имаме некој гиол од галерија? 90 дена. PlayStation Plus subscription. Дават галерија, од сега панатека може да пушите да спамате. Галерија.
Значи сите што имате PlayStation, сите што имате PlayStation, многу е битно сега да спамате галерија, затоа што галерија дава 90 дена subscription за PlayStation Plus. Паците, молам ако сакаш изгаси ги работите што треба да позадиме. Ајде, зборете за ова. Значи, машина која ше нашите добри пријатели од Данко ше не дава е специфично изградена за нашите потреби за стримање. Тоа земахме 6 јадрен процесори, 16 гига RAM. Има еден солистен хардиск од 250 гига и неколку обични хардискови кои што ќе ни бидат за сторидж. Така да има некоја мала варијанта на... Не знам како му се така му дадето, ако на сферату. На сферату? Што тоа? Во една машина, две машини ќе бидат. Значи многу е битно дека ова машина најверојатно ќе биде без графичка. Најверојатно. Може би ќе ставиме графичка, ќе видиме како ќе биде, како ќе помага на енкодирањето. Нас најбитно ние за ова машина тоа, да. Има доволно бас, односно да има доволно проток на USB 3 басовите заради кетчер картиците за тие работи. Да има процесорска мок за енкодирање, за да можеме после подобар квалитет да имаме на тие работи. Така да направивме една гола машина строго за стримање. Ето то. И значи PS Plus работи на PlayStation 3 и на PlayStation 4 затоа што е истиот нетворк. Да. Сите што имате PlayStation-и, направите спам на галерија, т.е. напишете у чат галерија со големи букви, за да си добиете PlayStation Plus subscription, за да не мора да го плакате од кредитна картичка или да купувате припет картици од галерија. Значи, тие што немате, не ви треба, така оставете на некој да се добие шо има. Многу беше главна тема. Да. Правиме пауза и се враќаме со игрите за нас. Што речи? Не речи ништо. Бомо стрижиски. Уште една сервај од игра. Чекай галерија прво там. Се извинувам. Значи се извинувам. Джули извин. Рол. По главата. По главата имаш ли бе PlayStation? Ама ома сега да кај. Дави PlayStation ID, одма ти дадам. Имаш ли PlayStation? Да не те тестирам на PlayStation ID, бате. Пошто си класика македонче, ми кажа. А, ти си другарче, ти си цар, бе. Што вика? Брати, да видиме? Чекай, бе, паци, не му е стигнал до него прошањето. Ти кажеш? По главата? Да, бе, не му е, чекай, пак 40. Че, ги напиша, беше безобразно, дека ги треба да го цензурираме. Поставяме на овој процесор. Ставаме на друг, врти. Да, бе, на друг. Сенсе има PlayStation, знаеме, пошто му е брат на Доктор Дурек, за Доктор Дурек стрима от PlayStation. Сенсе, поздрави да си ја користиш картичката. А ти по главата ќе добиеш следната нема карти за Cineplex, не си ги. Зашо бе сега дай му карти? Да му дам сега? Сега карти. Дай му на по главата, откако си од Скопје врачи, не овезе, дойди у Cineplex, тоа е спушти ни мејл со име и презима на insertcoin@gg.mk и све ги биде како што треба, ете за мене. Значи не заборавайте сите што добивте награди гивове, обавезно да пуштите име, презиме на insertcoin@gg за да ви дајме се што треба и пишете што се добиле да не бракам таму, да не прегледам се. Мештено! Мештено! Значи, рикт! Рикт! Паци, the wild egg! Не е филм од Квентин Тарантино. Али е тука некаде да, тука е некаде близко со името. Ова е, да, паци, пушти ни геймплей од Battleborn, а ако говориме за Hateful, за ова, како си беше Wild Egg. Ова е, за мене, бушта од верзија на Don't Starve. Искрено да правиме моја така од прва кога го видам. Така, значи не, значи не. Мене ми делува кога е Don't Starve. Затоа што 100% ништо не си видел за игра. Ајде кажи ми што не си видел. Wild Egg е Kickstarter игра на едно многу мало студио
што сака да направи survival игра, многу поразлична од другите survival игри во овој жанр, не само по графиката, туку и по самите механики. Прво, имаме 8 херои во игра. Различни. Што како Blood Tark? Значи, у која експанзија? У првата игра имаше 8 херои. Не првата, на доста. Да, усвари и таа што имаше 8 херои. Имаше 8 херои. Значи имаме 8 херои, сите со различни некакви функции. Така, тоа е исто со Don't Starve. Абсолютно. Добро. Исто за секој од тие има, секој од тие има посебна абилити. Точно. Кој ќе спеши абилити поврзан на тренирно со survival. Дали трча долго? Дали во Don't Starve хероите можеш да ги надградуваш на основните статистики, тоест на main статови и секундарни статови, као strength, stamina, не знам, издржливост на ладно, повеќе отворен на глад и така натака. На исти начин како во The Wild Eight, преку армори. Значи, арморите кои ще ги крафташ, ти дават специални абилитис во зависи од тоа кои се условите во кои ще се навиеш. Точно. По случајот во Wild Eight е интересно направено, зашто директно се одвествува на механиката на Cold. Пошто ладното е многу голем аспект во оваа игра. Шо? Што во многу подосмешни нели итерации на Донстар се појави. Така. Интересната работа в дека е прогрес системот, затоа што исто така е многу стично на предходна лигица кој што спомнуваме, со тоа што тука барем во оваа форма сега кој што имаат е базирано на ресурсите кои што можеш у околината да ги најдеш. Барем во демото кој што го пуштиме на Kickstarter не можеш да видиш точно како ќе се развиват понатаму работите, затоа што огромен аспект во вакви игри е кој ќе почнеш да си отидеш од првата база која што си ја направил. Тоа понатаму ќе се развиваат работите. Дали во Don't Starve, например, има механика што вика... како се вика тоа... деменција. Не е само... да, да, патен си. Процедурално се генерира светот и во едната и во другата игра. Абсолютно, исто и во едната игра. Процедурално, шо зборах, море? Корпа системот од Don't Starve исто многу сличен на овој, така не е личен принцип, функционира кај што преку јадење храна го регенерираш хитпоинтсот или преку одредени ствари кои што можеш специјални айтеми да ги направиш за да се регенерираш побрзо или поспоро. Со тоа што главната разлика во целото тоа е што во Don't Starve имаше храна која што мораш да ја јадеш за да останеш свесен, нали, имаше меднес како механика од самиот почеток, кој што побудалуваше во зависност од тоа, нали, колку е темно, каков тип на храна јадеш и така натаму. Овдека е многу повише сврнато на тоа, нели, на bare bones преживувањето кое ќе се срушиш од авион. А дали во Don't Starve има било каков наратив и приказна која некако се разградува во светот во кој играш? Во процедурално, во зависност од квестови, сайд квестови и така натаму. Затоа што Wild Eight е направена игра многу инспирирана, точно е дека од Don't Starve, мислам, не ли, да, да. Везе, си го правим Wild Eight, и од Lost. Апсолутно. Затоа што ова, каде што е паднат авионот, е некаква си алтернативна реалност на некој си свет. И во тој свет треба да најдеш што точно се случува и зошто баш тука е паднат авион. Значи приказната е Lost Asli, онака до максимум, со survival елементи и со 8 различни херои, условно наречени, затоа што се сите со различно име, различно потекло и така натака. И позадината ги прави да бидат по-добри во дредни. И сега, много битно, кооператив модул. До 8 луѓе, сите заедно, играта се адаптира на колку играчи и во зависност од тоа се подигнува и тежината, многу слично како Диабло. И луѓето во Kickstarter кампањата си кажува дека играта им е инспирирана од Don't Starve и од Диабло. Да, значи, да. Кооператив моментот е Диабло, Don't Starve си сите механики, со тоа што е ова е лоу поли свет, со скроз друг дизайн, нели, графика и... Феноменален дизайн, да. Абсолютно. Мене лично, многу ми се свига играва, само затоа што артот и лоуполи моментот ми е многу појак, да речемо, од Don't Starve. Втора работа, кооператив, мислам дека ми била многу кул, затоа што, по тоа што е поставен у демото, комбатот со животни, како функционира нели огинот, многу слично нели, сега на парна, не споминаме Don't Starve, така натака, е многу добар и има моменти каде што многу добро би се залепило кога сте повеќе луѓе, како би ги изиграле некој ситуација, т.е. да дојдете до некаков дел на мапата каде што е тотално невозможно да се дојде ако играш сам. Најмеш.
Играта е на Kickstarter, собра пари. 50.000 бара, 56.000 има 96 дена до края на кампанията. Има дошо неколку дена до края на кампанията. Ситно така да ви кажам на брегот. Не, и аз мислам, знаеш ли што? Много добар маркетиншки потек е ова со Kickstarter. Извини, за куда само... А, Тарко! Абе, на камера, на камера, бе, Дане, чекам. На камера, бе, Дане. Чекам, не море, човек, ајде, ајде. Браво. Ете, опрес, како мислеше, како мислеше, почва. Ова е, знаеш како, ова е маркетнички путек, брат, што го прават, пошто пазарот на survival игри сега е онака. Сатурија. Не, ама, више е многу гужно. И секој искача со некој муавет, као, е, бачко, еве и ние, the flood and the flame, and the fire of the songs, and the don't starves, and daisies, and hiden zedens, and batvis, and таквис. И они викаат, дај ние имаме добра идеја, имаме некои елементи што ги нема у Don't Starve, имаме добар арт, имаме добар тим, убави анимации и ово, дај да ставиме на Kickstarter да побараме некоја нормална цифра, ако успее кампањата, значи имаме потенцијални неколку илјади купци. Значи и... тоа се едни од дечките луѓе што бараат реално. Да, точно. И затоа е успева кампањата, знаеш. Не види, според барањата не биле Kickstarterот, они барат 200.000 за да направат PlayStation 4 верзија. Те беше задниот тир на, на Kickstarter кампањата, што мислам дека е многу легитимна побарувачка со оглед на тоа дека 8 души само ја прават играта, да ја порташ играта на конзола е неверојатно многу комплицирано. Ама не се, во сега тоа што многу... Кукиштето се вика... Fractal Design R4. Define R4. Чекай, ќе го прочитав од лист за тоа... Не може, ова е најдоброто кукиште на планетата, нема шанси да го прочиташ од лист. Инако... Това да не го знаеш, Ерес. Инако чини измегу 9 и 10 илјади дена. 8.990 или 8.990 или беше нешто така. Значи 9.000 денари и е дефинитивно едно од најдобрите кукишта што сум видел во мојот живот. Не толку на дизайн, колку внатре, колку е добро се направено. Изработката, да ви кажам право, еве го, ми се фати, значи... Дебелплек со сумлега страните за звукот, да не излегува од колерите, да не се слуша. Инаку, зошто вреди да се инвестира во кукиште и во добро напајање? Вреди затоа што јас имам еден Thermal Take Armor, кукиште кој е купено пред 11 години и е фес, како ново. Многу добро, тешко, со дебели лимови, со сите мишани внатре, све направено и не сум го сменил веќе 3-4 машини, такава... Од кога почнахме со ГГ до сега, склопивме 8 машини во воја кодиште. Така, да. Ева го Дурек сега само што кажа, на шистата истата кодиште го има и во R5-ката склопивме неколку. Никој апсолутно нема за што да се пожели. Но нема зашто топе, лудило е, разбираш. Тоа се не дај некомфорните кутишта за градење, се го мразам го разбира гради, ама ја нека направи 10 машини во Менде, извини, Менде. Нема да ставиме графичка, иначе дечки за тие што прашувавте касно што се уклучивте и што прашувавте која е конфигурацијата на нашиот нов стриминг PC. Благодарение на најјаката фирма на светот. Момент, Анкоч. Конфигурацијата ќе ви ја каже другарот Дан. 6 ядрен екстрим процесор от предходната генерация, 2011-2003 платформа, DDR4 на 2133 МГц, 16 гига RAM, 250 гига RAM. Знаете кака работиш, ама свърти го малко само да го видят попишно. Знаете ли? Во основа целата машина защо ни трябваше? Ни трябваше, за да можем бързо да рендерираме видео и без никакъв хай-ципи юбиси, да можем да стримаме од милиарда видео сорсеви да вадиме и реал тайм тие да се компресираат. Најважното беше процесорот и матичната плоча. Матичната плоча ни беше пред се приоритет заради тоа што кога правиме хардкор турнири, кога ќе вклучиме 4 веб камери, 2 кепчер картици, wireless маус и уште еден ред друг, не знам, USB микрофони и така дајле, дури и најките матични плочи од предходните генерации кашлаа. И ше буквално замираш, зве молам да ги проверите на интернет чива фирма е Asus. Тоест кој е газда на Asus? Кој? Gigabyte. Стварно? Да. У исти погони се произведуваат. Не го знаеш. Исти ленти на све исти. Не го знаеш. Да. Само да. Голем холдинг е, мислам, тоа е онаков концепт. Како што сите филмови се на Paramount Pictures. Да, како што сите филмови се на Paramount Pictures. Да, пише Icon, ама Icon е под Paramount Pictures, не пошто е више индепендент. Паци, ајде да видиме една редна тега.
Не можам плачам од внатре. Многу јака песна и во позадина. Овде ми трепери. Ваше. Епа! Не! Фирмата што ја направи една од најдобрите игри на светот, што дојде како од нигде никаде, онаков најдарк хорс евер пред едно 6 години. А се викаше, како се игра, ајде бре, сега ја спомнавме. Не, Гирбо, знаеме дека се вито фирмата, не, окава си каже игра. А, Borderlands. Не, за Borderlands. Borderlands. Деменција. Направи, да, направи моба, хиро моба. Hero MOBA, да? А MOBA е Action MOBA? Не, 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 извини, жарнот си викал Hero Shooter. Ама сега по најново. Ова е MOBA, зашто за разлика од Overwatch, сега, тука може треба да направим којши момента за да разграничиме зашто ова не е про Overwatch. Не, чекай, ама зашто стокаш се? Што е сега со Overwatch одма? Сега Direction отиде на Overwatch. Overwatch е муавето цега, зашто да викам MOBA, Overwatch иска чисто времено. Правим мове це за Battle. Battleground е Hero Shooter игра, тоа било нов жан, во кој спаѓа Paragon, Smite, Battleborn и Overwatch. Значи тоа се тие као некои игри шо постојат во истиот жан. И за разлик има single player кампања која е кооператив со прича и е многу досадна. Поентата е нешто као рейдови во Division, значи вие играте кооператив на мапи кои се огромни, имате objectives, поентата е дека ми доаѓаат вейвови и вейвови цело време и вие као заедно треба да правите финти, да користите магии и така натака, за да ги поминете. Е сега, некои од мапите морам да признавам дека лоши не се лоши, морам на single player кампања. Имаат интересни интересни твистови, интересни босови, али тоа е во 9 мисии што ги има играта у 3 случаи, другите 6 се досадни Tower Defense slash Hero Shooter. Класичен Tower Defense. Да, класичен Tower Defense. Значи стоите, ви доаѓаат мобови, групи, мобови ги пукаш, добиваш парења, па ти дадат овие. Со парите не преиш ништо битно и така натам. Е сега, најглавниот момент за овакви игри е, нели, мултиплеерот и играјањето едни против други. Кооператив делот е многу срани и стварно не би се рол поише плуа да прави. Абе, кооператив делот е историја обошта од верзија на батл на Borderlands. Со тоа што прил ден ги менјаш, а бодите нека не е... Епа, Battleborn, Borderlands и... Да. Тоа е... Тоа е. Значи имате класичен, играте 5 на 5 како моба, со тоа што ние играте од прво лице. Има 3 гейминг мода. Едниот гейминг мод е класична мапа, 3 лейна, крипови идат, вие сте од едната страна, приятелите се од другата, убивате крипови, взимате експириенс и доаѓаме до првиот добар момент у Battleborn. Кога взимате експириенс, добивате левел и со левелот добивате апгрейди. Тоест имате skill 3, која ви дозволува да изберете помеѓу 18 таленти, али фактички имате лева и десна страна на херојот. Секој херој, секој до, од секој од 25 херојот, 25 имаше, да, 25 херојот, има два начина како може да се изигра, за да некако се постави баланс во мапата, пошто немате можност, например, како Overwatch, на пола игра да си го смените херојот. Пошто е моба, пошто не е, не е шутер. Не, Hero Shooter е, така било, така викаат они, Gearbox викаат. Е сега. Многу страшно е тоа што ушту сам старт, значи после 4 бети изиграни, сваќаш дека секој херој има куки катер. Значи, тоа е дрвото што мора да го игре за тој херој у моментот да биде бајалон. Не постои друго. Значи, тоа е многу сериозен проблем. Значи, имаш добра механика каде што место магијата да ти прави 100% демидж ти прави 50% демидж, ама 50% и хил. Значи, ти го меѓа херојот,
Ама ти никад тоа нема да го земеш затоа што тоа не го лечи доволно твојот, за да му помогне. Поентата е дека, затоа спомнијам цело време моба во споредба со шутер. Мобите го имаат тој проблем, посебно кога има многу малку hero pool. Пошто кога нешто е overpowered од 25 херои во моба систем, без разлика на тоа дека од прва лица ние гледаме играта, тогаш знаеш дека куби кадрот само ќе функционира и таа ќе биде метата, а кога имаш 25 херои, ти имаш многу малку избор за како да ја смениш таа мета. Тачно. Нема на каде да се да да еволуира. Пратиме паци во студио. На ке воа да еволуира, на ке воа. Тука во основа лежи проблемот на играта, затоа што Overwatch никогаш нема да го има тој проблем, затоа што Overwatch немаш ти прогресија дека трае партијата. Ти имаш целиот кит на располагање од самиот почеток до крајот на партијата без разлика кога да се сменил херој. Освен ако смениш херој, па после тоа ти ултито ти е на поголем кулдаун, тоест не ти е на полнето за да можеш да го кастиш. А од кула стати. А овдека имаш систем кај што нели тепаш лейнови, па собираш, па дигаш левели, па бираш ствари и кога имаш мал hero pool, балансот ќе биде секогаш проблем. Така. Затоа што ќе има 3 до 4 херои кои ќе доминираат и кои ќе ги одбере тие херои ќе биде катастрофално за игра која што е мултиплеер ориентирана. Значи, да не се лажем, играта има многу добри страни. Например, графички играта е многу добра средена. Тоа е филмот кој го продава толку години, како се вика, Gearbox, заедно со Borderlands, го има и овде. Хуморот внатре во играта е на истото ниво на Overwatch. Збориме како се направени. Voice acting-ot kako je napravljen, humor-ot kako je napravljen, punchline-ovite na heroite, kako heroite se odnesuvaat. Znaš, sitlici, pazili na sitlici, toa Blizzard go pravi mnogo dobro, ama se gleda ovije deka učene od njih. Znači, ima jedno čovječe što je golemo jedno, ne znam, ki zaboravam mosto kako si kajat heroite, jedno, bate jedno, so minigun jedno, vojnike. Evo, razmijem, koja maš mele, нема нешто боксово или овоно, но чврги има. Разбираш? И е многу фраерски момент. Тоа го има и у Overwatch, знаеш. Доаѓа Трейсер да ти стави бомба на гръб и ти вика Hey love, разбираш? И си оди. Знаеш, такви некои шеми. Или Junkrat става стапица и нешто. The Hunter is marking his trap for the prey. И па жена се смее, знаеш. Тоа го има и у Battleborn. Тие ситниците добрите, се тука. Главниот проблем според мене е во самиот комбат. Нема везе, балансот се постигнува. Можеш да ги реампираш хероите како сакаш, можеш утре да додадеш нови херои, да го зголемиш ростерот, да направиш нови гейм модови. Да. Знаеш, не мора да биде класичен територија Capture King of the Hill, Capture the Flag, да, Capture the Flag, можеш да додадеш да направиш чуда. Дизајн. Прво, геймплејот е многу спор. Хероите имаат премногу армор и премногу лайф, а прават премалку демидж. За ја и ти да се истепаме еден со друг ни треба, например, минута и пол. Тоа е абнормално за таква игра. Значи, фрст прсен игра, ја и ти да се бркаме еден околу друг со мобови, минута време е превише. Не, во трето лице тоа, досадно не го пробам. Втора работа, мапите. Значи, има еден документарец на GameSpot како е настаната Division, извинете, Overwatch. И тоа мора да го гледам. Има еден дел кај што зборат за мапата. Викам мапата. Мапата секогаш треба да биде во втор план. И мапата да биде дизајнирана така да ги истакнува хероите и нивните abilities. За играчите секогаш sandbox да најдат начин како да ги поминат препреките на што се постави. Метата зависи од мапата, не зависи од колку е балансиран херојот. Што е ствари основниот проблем на Battleborn. Значи овде, кога имаш стандардна мапа, без никаква вертикалност, кај што ние се движиме, плагаш у джунгла, па искачаш, па цело време да стигнеш од еден лен до друго, брат, две години, ле, веслај, разбираш, како она Парагон. Брат, дојди жити све не напајаат, сега бачко, викаш такси, па колата 34 ќе виде за 2 минути. Па се трчаш, па трчаш, па трчаш, па трчаш и преш. Како и да е, очигледно е дека во оваа битка сега во моментов кој што е борат Paladins, Overwatch и Battleborn, многу ми е криво што луѓето не можат да ги играат игрите или бар не сакаат да ги играат игрите и не сакаат да донесат свој заклучок. Не знаете колку светлосни години Overwatch е подобра од нејзината конкуренција во моментот.
Значи, ни еден човек викендов што играше на Open Beta-та, што јас го знам, не рече дека играта е лоша. Ни еден. Значи, никој не рече, имаше многу луѓе што рекоа, слушај, ја пробав, супер забавна е, ама ја не сум по такви игри. Значи, гледам дека нема да дам пари за тоа што на долг временски период нема ми се исплатат тие 40 евра, нема да играм. Да. А сите други, што бар малце сакаат first person шутри, беа нам смејани од уво до уво. Апсолутно. Знаеш, Battleborn ми фали многу. На Battleborn ми фали уште една година максимално полирани, додавање на нов ростер на херој и менјање на мапите од корен. Значи, од корен. Знаеш. Во тоа, тогаш би можело да биде игра, добра игра, затоа што основата ја има. 31 епизод е ГГТВ Мака. Само мала агресија, морем. Чисто ме интересира вас, кој планира да игра Overwatch од 24 мај па натака? За нас знаеме дека сите... Па не го пишува, не го пишува, шо сакат, јас, Ипсилон, да, шо сакат, чисто ме интересира, дали има... Дали има изгледи, па да правиме некоја организација, некој, да направиме некој гилд, нешто, некој ова, некој ова, некој такви работи, па да се забавляме, море. Оти да не, да доаѓате, да се гледаме, да си правиме некој работи. Нели? Да, не зашто. Плюс еден за сите што сакаат да играат овој. Ево ќе да видиш. Е, овој минус 20, ќе тепа. Ќе оди. Играта мислам дека ќе чини 60 евра стандардна верзија, или 80 евра, 60 евра. Која игра? Overwatch. 39 евра стандардната верзија, 60 евра. 60 евра делуксо. Стварно? Да. Е ми ефтино ова? Да. Колектор се дишам... Види ги кеце, види ги кеце. Делукс, колектор се дишам, но те друга работа. Тоа ќе биде около 120 евра. Не, тоа е кустар евра, да, знам, знам. Значи, правиме момент за делукс, со сите скинови моментално. Зборам за неколку херои, сите скинови. Со скинови за Heroes of the Storm, со карти за она како се вика, Hearthstone, со деменција море, но ти стварно си малку тарзи. Да, сум. Тоа луѓе спомнат дека ќе се имат, така да има народ кој ќе се. Значи ќе биде весело и забавно на 24-ти, на 24-ти. Добро. Еми, фала многу што проследивте 31-то издание на GG. Фали на Анхоч, секоја чест, пис неговите вака фраери, за да не го дадете ова сега на лепници, ќе си ги лепиме тука полека по полека. Ново зверче, ќе го вдомиме, да, и од следниот пат се надеваме дека се помалку и помалку сецкање ќе има, и се помалку и помалку крашови, ако ги немахме и сега, пошто и нори, не е нормално и претходното е исто од Анхоч, да? Анхоч, да. Така е. Деменција, море, не фати сите, издеја докторката беше. Она ни донесе деменција, најпојке, да не види го, уста не отвори, не знае кај. Углавен. Останете живи и здрави, не заборавајте да ги посетите нашите спонзори што се од вашата десна страна. И не заборавајте да кликнете subscribe на вашата лева страна, тоа се 4,99 долари. Ние добиваме од тоа ништо, 250 денари, мислам дека не добиваме, 100 денари добиваме, 130 денари, ама ако, нека се богатат американците и ние малку да земеме да чепнеме од тоа. И тоа е тоа, мислам, Бобо, Данко, паци зад камерите и јас сум Мајстор Менде, повели. Да извини, Мајстор Менде, само уште една работа. Утре, не мој, да не сте дошле, стримаме Uncharted 4, значи релиз дејт и е сеја за пола саат. Утре има стрим за утре и така натака, дека неа свртиме играта, фул плейтру на ГТВ МК, у соработка со галерија. Цареви сте, поздравувам. Се гледаме, дички, утре.